Епа вака, ја како некои деца во младоста сакав да цртам, ама не знаев како тој процес се случува, нели само ти текне нешто, го ставаш на хартија. Но кога отидов во школа во средно уметничко, мене ми рекоа види вака се црта. Гледаш тоа тамо, треба да го израчунаш тачно неговите пропорции, како му се, значи главата толку пати се создаде во телото, во неговата висина, во толку пати се создаде, се состои во неговата ширина и така да јас бидејќи не гледам многу добро, требаше да одам до моделот, да го израчунам и да се вратам и да го нацртам. И викам, што е во уметност, чиста математика, јас само бројки памтам. Но потоа отидов во друга земја каде што мислев дека има поише, нели, уметност, поише ќе научам. И доаѓам тамо и ми викаат, здраво, што си правил ти? Викам, ја цртам. Аха. Вика, цртање не е уметност. Викам, како не е уметност? Јас сум правил 10.000 цртежи, јас сум уметник, тамо награди ми давале, круни ми ставале. А вика, не, цртање не е уметност. Што е? Па да одлучиш што да црташ. Како викам? Епа вика вака, ти што си цртал? Па све по малце, ова малце. Аха, тоа е социјал реализам. Тоа е еден правец кој припаѓа на тој систем кој владе од таа година и ги представува нивните вредности. Ние тука имаме други вредности. Што е тоа? Па не знам, види ти прошетај, па кажи ни. И ја така викам, чути, толку 100 км 200 поминав, толку е различен светот, ако знае ако прошетам подалеку колку ќе биде. Викам, окей, почнав така да видам зашто тука е толку различно, кои се факторите, зашто на овие луѓе толку им е различен светот на нас. И после, да кажеме, почнав и да читам книги, како се создава, да кажеме, тие вредности, кои се факторите кои ни кажуваат нас што не е важно, што не е важно, социологија, антропологија, психологија. И најнови истражувања викаат, окей, тоа порано се луѓето барале да најдат некој, да кажеме, некоја дефиниција како функционира светот, но денеска сме сватиле дека не може да дадеш единствена дефиниција. Значи, во секој контекст не можеш ти да дефинираш еден објект ако не му го знаеш контекстот. Значи, секој објект во различен контекст тотално може да има друго значење. И потоа се сетив на таа работа, викам, што ми вика, ти тоа што си работел во Македонија 5 години, тоа ништо не беше. Викам, како, зашто јас сум работел 5 години, а тука ми викаат, џабе си работел. И викам, окей, тогаш ќе направам нешто вакво. Наместо ја да сликам некоја слика и да дојде некој да ми каже еј, ова е најубавото нешто што сум го видел, и да дојде некој друг да ми каже еј, што е ова најглупа работа што сум видел, јас направив како една сценографија, што е една дневна соба во која има маса, во која има торта и свеќичка. И луѓето кои дојдоа треба, наместо да гледаат слика, да они да одлучат што е најважно и што е најубаво за нив. Така да, луѓето кои скача од собата малце беа дрогирани, сега ја не знам зашто, али они се знаат. Потоа на една друга изложба решив, ја заклучив вратата од галеријата, си отидов и оставив порака, што чекаш? Наместо да чекаш да видиш уметникот да ти каже кои ти се вредностите, зашто он работел, одлучи ти. Ти што би сакал да направиш и направи го тоа. Бидејќи, да кажеме, до пред неколку години целиот светски поредок се движел со некои системи изградени на големи политички системи. И имало некој кој диктирал кои се вредности, кои не се. Денеска, со новиот тип што го зборевме на комуникација и на пренес на информации, секој може да го каже своето и може да биде најславен и најзначаен во светот. Исто така, затоа во 2007 година, Time Magazine, кој доделува еднаш годишна насловна страна посветена на најзначајната личност во годината, во 2007 наместо да даде слика на некој, она стави огледало на насловната страница и рече дека ти си, односно вие сте личност на годината. И тоа се работи за цела
cijela nova filozofija što je, što je jedan sistem vrijednosti, što je umetnost ili što je, da kažem, politička organizacija. I, da kažem, ovo je jedan drug primjer. U muzejke najdete delo s ovo deskripcija. U ovoj slučaju ja samo napišem a change in the air changes everything ili mala promjena u vozduhu odmenува sve i deka delo to je vozduh od движење. Но сваќате дека секој движење кој вие го правите, го менувате светот околу вас и да не го перцепирате тоа и да го перцепирате по секој случај го правите тоа. Во 50-тите имаше еден уметник кој се вика Джозеф Косут, кој взема една столица, ја фотографираше столицата, ја стави фотографијата да не изема од речник дескрипција што е таа столица. И рече, не е важен објектот, важен е концептот, зашто ние збориме. И порано луѓето кои биле неписмени, ние сме пренесувале информации преку слики, но денеска тоа побрзо и полесно се работи. Но, ново истражување во психологија вика, окей, ако еден концепт тебе не ти се врзе со личното твое искуство или со твоите желби, емоции, ние не го перцепираме. Или го гледаме една секунда, тој не влага во нашето трајно мислење и го бришеме после една секунда. Така да ја викам, не е важен ни концептот, важна е емоцијата, значи тоа што ни е нас важно. И затоа, бидејќи тој уметник взимаше дефиниции од објекти, наместо да изложува физички објекти на изложба, ја реков, не е важно објектот, него е важно личното искуство, бидејќи во оваа дефиниција на љубов, не е важно што напишал некој писател тамо, него е важно што ќе ставите меѓу редовите. И вредноста на ова дело или оваа слика ја давате вие. Ова е фотографија од снег од Стокхолм. Ова сега е фотографија од снег од Хелсинки. Ова сега е фотографија од снег од Осло. Ова сега е фотографија од снег од Мавро. Тоа е еден проект кој го работам веќе со години, значи бидејќи заради пошто мислам сакам скијање од кога сум мал, па да ми плаќа галеријата пат на Шамони, Курмајер, Мадона ди Кампилјо и ми беше интересно. Но важно е што дека окей, кога ги изложам ја оваа изложба, каде што има 80 фотографии од снег во кои сите се исти, бидејќи јас ќе отидам во Стокхолм, тамо ќе запознавам луѓе, ќе го видам градот. Тој мене тотално ќе ми го смени животот, можеби ја ќе му го сменам животот на некој. Но, кога ја ќе однесам некоја фотографија од Стокхолм на Македонија, видиш, и он, знаеш. Но, ја ако земам еден лист хартија и кажам, снег од Маврово, и мојот другар што сме скијале цело детство заедно на Маврово, ќе ми каже, најбоља фотка у свет. Значи, на некој, бидејќи на крај ја ќе одоблечам камерата до снегот, ќе ја намесам така специјално да фотографијата биде 100% бела. Значи, да нема никаква сенка, ништо. Значи, пиксел до пиксел бел. Значи, кога ќе влезе, ќе пратам ја фајлот во лабораторија. Картијата ќе влезе и ќе излезе од штампачот иста како пред да влего. Значи, физички бела хартија и фотографијата од снег немаат физичка разлика. Но, за тој гледач кој има некаква емотивна поврзаност со тој концепт, му значи многу. Ова е една фотографија од Лапонија, тамо, бидејќи доста и на овој проект работев тамо, дојдов до ситуација каде што во надарктичкиот круг сонцето во зима не изгрева, него е под хоризонтот. Во тој случај сончевите бранови од хоризонтот нагоре. Така да имаме цела една зона која во зима е во сенка или во темница, а на неколку метри над земјата, како овој случај, сонцето помина неколку метри, само неколку метри над нашите глави, но они таму луѓе живеат неколку месеци без воопшто да го видат сонцето. И прават огромни културни разлики или социјални разлики од некои други места.
Zato rekao, ok, može se napravi, pošto je studirao isto industrijski dizajn, rekao, može se napraviti cepelinče, kada je što vnatre prozirna plastika, kada je što vnatre ima ogledalo, i ako napravimo sistem za rotaciju na to ogledalo, gdje može da to ogledalo gdje odbiva sočevata svetlina i da napravi kopija na suncetu. I vizualno, no i fizički da odbiva toplina isto tako. I da se sodaje ta slika na nemo su poveke sunca, kako u nekoj filmu od Naučna fantastika od 2010. I počnem da baram pari od nekoj fondaciji, tamo od tije nordijske zemlje koji ima dosta pari, no reka, bravo dečko, dobra ideja, ma koji ti daje tebe $1.000.000 za to? No oni ne zna deka na nekoj drugi državi ljudi davat ne milijoni, bilijoni za umetnost. Tako da, ko se vratim u Italiju, me praća, što praviš ti? Vikam, evo ova prava. I stvarno, ajde da go pravime. I se ja mi davat nagradi, ajde, nuge, vikat, ja sam ti pomognam. I tako da počnemo prvo su projektot. Mi dada jedna nagrada, nagrada беше od Trsti, nagrada беше u produkcija na delo. Ja vikam, ok, ova pari, malce se ne može da ga napravimo celo projekt sa to. Ќе направиме работорите, барем ќе почнеме на проектот да покажеме дека има некоја група луѓе кои решиле да си тераат своје да прават копија на сонцето. И тука се пријавија професори по физика, астрофизика. Првиот дел требаше да се направише програма чиста која ни кажува точно на кој GPS место колку тачно треба да се качиме да дојдеме за зоната на светлина. И после тоа тие податоци ги споредувавме со метеоролошки податоци кои се брзини на ветар и така натака. После го направивме првиот прототип. Тој служеше само да видиме колку проценти на светлина ќе одбиеме, како се физичките карактеристики. Ова после го носевме у Лапонија, менјавме разни материјали, бидејќи таму климата е тотално различна. И ова е во Венеција, кога добивме исто наша лабораторија, бидејќи проектот се носи од место до место, за зависност каде има интерес. Тука направивме поголем прототип кој е полесно да се, да кажеме, диригира. И така се уште продолжуваме со работа на таква некоја идеја. Но идејата е, да кажеме, пораката на проектот е окей, ако ја видам некои деца седнале у кафана и направиле вакво нешто, значи све е возможно. И тоа го испредставува исто новите системи на, да кажеме, на продукција кои почнуваат со развој сега, што ќе ви збори следниот, да кажеме, говорник, дека стварно денеска секој може да оствари секоја идеја ако најде доволно истомисленици кои ќе му ја поддржат. Сега би сакал да ви раскажам за уште еден проект кој не е довршен. Ова е едно село во кое секоја година стигаат илјадници или милиони писма со желби. Тоа е на Дедо Мраз, селото во Лапонија. Мене ме интересираше кој е тој процес кој една желба која е абстрактна, како таа постанува реалност. И колку таа после реалност ќе го смени светот и после ќе ги смени пак желбите на другите. Но, кога почнав да читам, да кажеме, одбрав, нели, примероци по неколку стотини писма од различни држави, од јазиците кои ги зборувам, ова, да кажеме, аналогии почна да се појавуваат. Например, писма што доаѓаат од висококапиталистички земји, како Америка или Англија, имаме ваква карактеристика. 50% писма со огромни листи на желби, 30, 40, сите ултратехнолошки. Другата половина, листа на писма со листи кај што деца викаат, немаме ништо. Јас немам патики, сестра ми нема мајца, другата сестра нема јакна и пишуваат. Сакам за мене тој патики тој број, за сестра ми јакна тој број. И плюс телефон, адреса, бројот од комшијата у случај да Дедо Мраз не е дошол. Не ги нашол дома. И ова е слично. И тие ги има 50%, значи милиони писма такви. Но, ако дојдеме од друга култура, например, Јужна Европа, Италија, Шпанија, Македонија, ќе видиме дека 50% од писмата воопшто немаат листа на желби, него имаат
варат апстрактни работи. Мир во светот, храна за децата во Африка. Ова девојче вика, сакам школа за децата у Фалуџа, едно село у Ирак, кај што американците пробувале хемиско оружје. Ова е друго писмо од едно италијанче. Не пишуваат текст, него даваат поклони на Дамбрас. Или, како например, срце, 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 подпишано и со реченица I respect you very much. И ке те почитувам за секогаш. И што вика, знаеш дека многу те сакам. Така. Ова е писмо од, да кажеме, од Финска, но ја представува таа култура на сите тие да кажеме, северноевропски земји, односно од Германија па нагоре, во кој карактеристиката е оваа. Првиот дел од писмото се 3 до 5 желби, ни помалку ни повеќе, а вториот дел од писмото е јас пев добра секој ден, ја чистев собата секој ден и помагав на мама у кујна. Значи сум заработил тоа што ти го барам, одма го сакам тука и нема тука трте-мрте, разбираш. Чиста сметка. Но овој тип нема да го најдем нигде на југ или да кажеме во Америка. Во тоа се неколку примери на како функционираат тие системи. Например, во Америка се вика висококапиталистички или висококомпетитивен систем. Значи, таму или имаш или немаш, или треба да зимаш од другите или зими другите ќе зимаат од тебе. Во јужните европски земји функционира систем кој се вика фамилиарен, каде што никој не аплицира за работа. Сите бараат од вујче работа. А во нордиските земји се вика технократски систем, односно секој ќе си добие колку што се заработи. Но тие системи се одредени и од клима, и од религија, и од, разни фактори. Ние имавме исто, да кажеме, исто можност да смениме тотално систем. Но идејата на проектот е да се направи изложба во музеј, во кој ќе се реконструира на Дедо Мраз, како се вика, работилницата, и секој посетител што ќе дојде ќе може да врши улогата на Дедо Мраз. Значи, од една страна да ги чита писмата кои се многу емотивни, а од друга страна ќе има врз писмата и да влезе во, да кажеме, во интимниот живот на некој друг. Но од друга страна ќе има ова статистика, односно и статистичко истражување на тие желби кои ќе ти кажат, таа желба што ти ја читаш у тоа писмо, а односно и тие желби за кои се потсети друго читаш ова писмо, не се твои лични желби. Тие се креирани од системот. Значи ти ако го смениш системот, тотално ќе се смениш и лично и како карактер и физички дури. Така да многу е важно да кажеме ти си едно со тоа што те обкружува. Значи многу е важно што посакуваме, дека таа желба ќе се може да се оствари и како таа желба ќе го смени, нели, физичкиот свет околу нас и како после тој физички свет ќе ги смени желбите во сите околу нас. Така да, зборот е ваш. Вие треба да кажете што сакате.